Зашо каснеше толку многу? Го носев малиот кај мајка ми. Ако нема врска, си се И со него, снимува се. дур излезам од дома, он е многу нормално бара внимание како дете. Да, нормално. Ова, тоа ми се јаде, гладен сум, ми се пие. А си се... Мислам, стануваш цело време од Сабајле рано или? Кога е у школа, морам од 7 се будам или пред 7 и го носам. Сега вака летните месеци ми е поопуштено, се спие и он се спијам и ја. А кај беше на море, кај шеташе, шо Во прави? Црна Гора. Да? Да, имав Како си малце работно, малце задоволство, со работка со една Значи, агенција. бизнес and pleasure. Да, реално Ајде, нашата професија си е таква. Здравје и добре дојде. Живели, добре те Мислам најдов. дека немам ја прашања за тебе, мислам конкретни, него нака чисто те викнав да си направиме мојот, пошто скроз се лабава емисија да си гостувал во ваква емисија до сега. Ја не сум гостувала во никаква емисија, ни подкаст, ни ништо, Озбилно? 2,5 години можда. Зашо? Па едноставно ми требаше некоја пауза, така. Мислам дека требаше повеќе да се посветам на некој свој. Само момент да видам дали сум стиснал. Се снима, све се снима? Да, викам супер. да не утнеме. Не. Работава. Ја мислам дека Македонија е премала за да не има толку често по емисии да сме. Ја мислев некое време, викам ајде да одморам да не правам. Да, Мислам, и интервјуа убаво е без да се земе пауза малку некој. Пошто више све им имаш кажано на луѓе, Да, све знаат. постојано све истите ще- работи се повторуваме. Да, и и ништо не некако се да. деша и станува. И тоа што го работиш конкретно не те прашуваат за тоа по емисии, те прашуваат сосема некои небитни, неповрзани глупи работи и веќе ми се презаситив. Еве ја кога ќе отидам негде, цело време дечкото со картоните од кај идејата па. Да, Сум ви ја 100 пати кажал ти 100 пати, кажал, беше досадно. Да. Кажи ми, пиеш пиво? Пијам пиво летните месеци, понекогаш сакам летно време, иначе зимно Ама време што не ми пиво дигна. преферираш да пиеш? Пиво, Оние- сакам Корона. Корона, да, знаем дека Короната ти ми е кажеш омилена и Скопското си го сакам, да. Ама смутот или обичното? Било кое, сите се добри. Да, мислам, скопско, скопско е много. Ми се свиѓа. И тоа. Старопраме пијам. Старопрама? Да. Си Кај го го пробал? наоѓаш Старопрама? Се наоѓа, Да? убаво пиво е, да. Ја мислам дека жениве не пијат толку многу пиво, пошто... Не, ја например, сам- повеќе вино пијам. Да. Сакам бело вино. Па добро, И малце. аперол мислам шприц дека- ми е омилена пијачка. А джин тоник? Пушташ? Сега почнав последно време, последниот месец дека било малце пониско калорична пијачка, па као деме, па тоа сите го пијат. Па не е лошо, мислам го пробав последно време неколку пати и ми се свиѓа го. Ама со тоник или само чист джин? Не, чисто не пијам. Да, пошто тоникот ти нема... Чиста ракија само пијам. Чиста? Ракијата си ја Стварно сакам пиеш чиста, ракија, да. озбилно? Многу сакам и тоа што појака да е, многу сакам ракија. Браво, поштам. Ама со салата, со све, со мезење. Нормално со мезење, вака Да, никако нема не е чисто вака. Пред кооперација да Не. земеш и да пиеш. Да. Кажи ми, као се опушташ? Тоа ми е така класика прашање. Во Што те опушта? како мислиш во Како која уживаш? Кај го амбиент? наоѓаш мирот? Па мирот Што го продолжава? наоѓам сама со себе си, кога ќе станам се бајле наутро, кафенце, сонце, зеленило природа, имам среќа живеам во таков амбиент, одма сум до градскиот парк и значи ти тоа имаш. некако од Сабајле тоа е me time, што се вика, мое време, да, на ќе твое си ги време, пунам батериите и сум секогаш така расположена и опуштена. Трчаш нешто, правиш, одиш или вежбаш у Последно време теретана? е слабо. Знаеш, прв Многу пат слабо. кога се запознавме, ние Се сеќавам во теретана, да, јас тогаш бев во Најакото? фул, да, многу вежбав. Ама доста И време многу помина тренира. од тогаш. Па мислам. тоа беше, мислам, короната 2020. Да, корона. Тогаш ни беше првата слика од свој. Да, со картона. Со картона. Добро, Да. добро Се помниш. сеќаваш? Затоа сакам сега да направиме нешто пак, а ќе направиме, Да. пошто мислам дека ќе биде Може, интересно. да. Ти си секогаш креативен со твоите идеи. Се трудам, малце ми избега креативата сам да земав одмор, да одморам. Добро, пошто- некојаш, да, веќе постојано. Знаеш како ја викам, некоја работа кога ти станува од хоби работа, некако го губи тој шмек, веќе не е, Да, како да. да не е тоа, мада нормално јас имам љубов према сликање, према оваа работа што ја работам на Инстаграм. А што Но- работиш, ај кажи ми. Оф. Све, што работиш? Работам Прво првенствено знам дека сум си професор, да. Мојата прва работа и се уште сум во тоа работно место е во Средното музичко училиште Илија Луј. Николовски Луј, да, професор по солфеж и диригирање. Истовремено, кога се вработив, почнав да шминкам, пошто тоа ми е некоја пасија од дете, значи ја како мала Nice. сум играла со играчки, сум играла со шминки и тоа ми било, не знам, исполнувала.
И тоа го работам паралелно. И сега го уште го работиш? И јас устори влегов во инфлуенсерството преку шминката, затоа што шминкав многу и ми праќа производи, Dior, Guerlain, брендови познати светски. И така им правев слики, нормално почнавме со компензација. Тогаш ти зборам пред 2017 година ова. Значи, кога многу малце знае и се работеше тоа кај нас. Да. И така сосема случајно почнав да работам со Инстаграм и никош на крај памет дека од ова ќе се стане професија. Не ни постоела во мојот детство ваква професија, да си ја барал, да си ја посакал, значи не си можел да ја замислиш. Ама мислам, лесно или тешко е да се? Па зависи каков карактер имаш и дали тоа ти прија и дали си опуштен пред камера и пред фотообјектив нормално. Дефинитивно. Не е за секого. Мене ми е лесно затоа што тоа јас секако сум го правела и од љубов. Меѓутоа тоа ти викам, кога веќе почнува да станува работа, некогаш знае да ти е и напорно и некогаш губиш од креативност, да немаш идеи, некогаш, мада ја бирам со кого се работам нормално, не сакам да работам и да сликам нешто што не ми одговара или што не ми прија. Обично бирам тоа што би го користела јас и би сметала дека е квалитетно, тоа да го препорачуваш на луѓето. Но сепак знае да стане некогаш и а со хейт коментари си се соочила? Порано ги бришев, сега не ги бришев. Ама нели тоа е некоја фаза некако више, да, веќе сум окей дека не мора да те сакаат, сите не мора. Реално не може сега, не е тоа убаво ако сите те сакаат, мислам. И не знам, што повеќе луѓе запознаваш и што повеќе луѓе знаеш и ја сваќаш природата на човекот дека многу е нормално да те хейтаат. Да не те сакаат сите. Да, тоа не само кај нас, секаде. А има ли пари од инфлуенсерство? Има. Поише од работата? Па, не само, зависи какви договори имаш. Ако правиш долгорочни годишни договори, тогаш многу е добро, затоа што имаш стабилна, сигурна исплата секој месец, исто како плата. Каснат ли кај нас? Па, зависи од која агенција како, ама ако правиш договори на време се договориш како што мислам. Добро, нормално е да се касни. Една недела, две не е ништо страшно да се касни. Ама Македонија е кај нас ова така да. Сите каснат. Мада не мора да значи, имам искуство многу позитивно од една агенција која што уште од старт, значи. Со нејзе соработаш до ден денес? Да. Супер се, да. И има во секоја професија има и луѓе што се по-професионални и луѓе што не се професионални. Ја имам поише прашање, некој ги запишав онака. Што те опушта најмногу ми кажа, кај го наоѓаш својот мир ми кажа, дали се што мислиш вака генерално за социјалните мрежи? Дали би дала на твоето дете да ги користи? Моето дете нема 10 години, нема никакви. Нема никакви, а ти бара дома, ти вика мама. Прашал неколку пати да отвори TikTok, да отвори Instagram, јас сум му кажала дека има рестрикции, забрана нормално за детените. Ќе има дозвола да... Па, дур ме слуша и дур прифаќам, мислам дека ќе се трудам што подолго да не... Да одложуваш, да, затоа што мислам дека многу повредно е да си го поминува времето со пријатели, квалитетно, да си игра, не е преопседнат со... А знае он дека мојата работа, како не, он ми е најдобар асистент. Дури фотограф, позади повеќето слики и видео, стои он. Многу добро знае да слика и многу брзо учи и многу често на одмор кога сме или заедно. Мислам кога сме на одмор или негде заедно, ми помага или во случај кога стварно немам фотограф професионален. А на кај би го насочила, што би му рекла, кај да се запише за некоја професија да се одлучи? Ништо не му наметнувам. Или он сам да се одлучи се? Ништо не му наметнувам, он има желба со фудбал се занимава, го запиша во музичко, свири виолина, ама гледам дека нема толку голем интерес за музика, меѓутоа окей, реков нека проба, нема да инсистирам ако не сака, можеби оваа година нема ни да продолжи. Гледам дека за фудбал има интерес и не знам, не му импонирам ништа. Да, као си одлучи он на крајот од денот. Да, се уште е мал за да му правам притисок. Може би дека јас како мала, јас потекнувам од музичка фамилија, сите мајка ми и браќата сите се музичари, татко ми само беше сликар, покоен он црташе слики и сите моравме музичко да учиме.
И некако, не знам дали дека на своја кожа тоа сум го осетила. Тој те форсира, некако, ти ова, ти ова. Да, пошто со 5 годишна возраст свирев клавир, се запишав во музичко и значи до ден денес сум во таа истата зграда, во истиот амбиент, значи таму цел живот само сум го сега поминала. на друга позиција, мислам. Да, и реално таму ми е како втор дом, како дома си се А осеќам. те препознаваат вака ученици, ти како од Инстаграмот све те следат такви ствари има? Па, мислам дека неколку веројатно сигурно ме следат, да. Па, пошо. Да, Сепак сте таму и баш каде. Многу често знаат да ме прашаат професорки каде да се пријавам ја за модел, за реклама негде сакам или некој родител ќе ме исконтактира, девојчето вака сака или како да се обратиме. Ја правам курс за инфлуенсери од септември, така да кажем, па супер, да, ете. Ќе има ти парична награда, тој што ќе биде прв и плюс соработка со мене, така да праќај ги сите што ти има интерес, пошто гледаат и нормално интересна професија. Да, мислам, лабове го имаш целото време на светот. Тоа е плюс заработуваш, имаш слобода, тоа е доброто. Јас за тоа го работам. А баш кај и парите стварно што се заработуваат се нереални за наши стандарди зборам. Кој те нервира од инфлуенсери највише? Нема да кажеш, има сигурно некој што те нервира. Сам не те нервира, не го сакаш. Знаеш како, јас сум човек што апсолутно, да не речам дека нула омраза во мене имам, меѓутоа не сум воопшто конфликтуозна особа, ниту пак, да. И стварно и кој и да не одговара на мојот вкус, некако имам некое разбирање за тоа што сите се различни, сите треба да имаме таргет група различна и многу е нормално. Што не сакаат нас. Да, многу е нормално, секој си има различна таргет група и тоа е сосема окей. И не знам некако немам некој што ми боде специфично. А со кој си онака добри односи од? Со доста, со Елена Живот со стил, со Марис, со Октај, со Нина, со не знам уште со работки други. Си пишуваат, мислам за соработки за па како не, да, и се препорачуваме еден на друг, зашто да не многу често тоа го правиме меѓу нас, кога ќе ме прашат мене за инфлуенсер, ќе ги предложам тие што ми се мои Ја те предложив сега на еден човек, може и ти пишам, може и не, ама ќе ти кажам за кој стан разговор позади. Не, убаво е што во последно време стварно многу си помагаме една со друга, сме се. Тука сме, и се дружиме, настани имаме постојано, се гледаме и на настани. Ја и ти заедно. Да. Имаме и многу слични соработки, слични соработници. И сега гледам дека имаш поново исто со таа фирма кај што и ја рекламирам. Да. И тоа е супер и мене ми е драго стварно што имаме муабет и се дружиме. Дефинитивно. Кажи ми што те нервира највише вака? Што може да ти извади од така? Мене ме нервира спори луѓе и глупоќа ме нервира. Значи тоа, но кога да е некој спор и кога не разбира, тоа ме вади од така. Да, ти му кажеш, ти му објаснуваш и него капира тоа. Да. Или едноставно луѓе кои што спору си работат работата. Јас сум еден од тие што спору онака лagano, кога ќе ми текне тоа. Јас кога ќе запнам, ако не го завршам одма, не знам, сум таква темпераментна сум и не знам, може би работава ми е таква и најубаво си работам кога сум така. Да, и се осеќаш продуктивно. Да, продуктивно, ако не го направам одма, особено кога имам инспирација или така некој ентузијазам кога ќе ме фати, сакам одма да го завршам, да. А се дешава некада, не ми се работи денес, ништо сам, исклучуваш телефон. Имам денови кога и не објавувам ни сториња, ни ништо по 2-3 дена, може би, што едноставно. А тоа не те плаши да изгубиш публиката или нешто така? Не, ја мислам дека напротив, мислам дека кога ќе се вратиш после 2-3 дена повеќе има рич. Па да, пошто те очекуваат и... Да, веројатно кога и премногу објавуваш сториња ностап кога си... Замараш. И помалци има гледаност некојаш кога... Да. И тоа сум го приметила, че ставиш едно сторија. Или 1-2 на ден, ако ставиш повеќе има. Да, по-окей. Пошто нема логика да ти ги вртат. Али се зависи од алгоритам, кога, како, што... Па реално. Сега почна па и некои постари постови да се вртат. Да се вртат. А нека ти да онака да земеш телефон, да го фрлиш. Не.
Никогаш не. Почнам, ми идат доста такви, мислам, денови Не, имам имаше период кога, пошто мене сите ми се органски фоловерс, никогаш Да, немам, но Имаше период затоа и си у емисијата те викам затоа што од не лани почнав до оваа година воопшто не растеше бројката, значи Не. сега некои 3-4 месеци нагло 3-4-5 има илјади порасна стагнира одеднаш подолг период. и сега пак почна малце да ми стагнира. Да. И ти не знам што да направиш, џабе мислам дека нема Ништо, не. џабе, што и да направиш, исто Да, јас сум го приметил тоа. Ќе идеш одма рецимо 10.000 и после сееш 2 години, дремеш у место и ништо, што и да постигнеш. Али не знам, ете, да, може би тие работи каде што ти немаш никакво влијание, никаква моќ, може малце да ме иритира. Да, меѓутоа тоа е окей, значи. Да. Дефинитивно бројката не е никако. Не е мерило, Мерило, не да, се да. мерило. Битно е да си човек на крајот Да, од да, денот. да. Има ли човечност кај нас у луѓе? Постои ли? Па, Што мислиш ти некако според последно тебе? време е све помалци и помалци. Ја мислам дека има многу као не љубомора, завис, као конкуренција те гледат као и Ја тоа го разбирам што е така затоа што стварно сме една од посиромашните држави во Европа, што е и за тоа се сосема замарам разбирливо. Многу нормално и ги разбирам јас и тие луѓе. Јас да сум на таа страна, можеби би била таква да немам доволно приходи, да немам работа, да немам идеја што да правам со себе. Секој тоа веројатно би го правел и затоа јас тоа никогаш не си го сваќам лично и апсолутно не се нервирам ни на негативни коментари, ни на хейтери, ни на пошто фрустрации тоа се фрустрации кои што се длабоки и тлеат во сосема други општествени сфери кои што ние сме тотално надвор од тоа, не е под наше нема што да прави. Меѓутоа ние дека сме на како да кажем, ние сме им бодеме очи, постојано сме на Инстаграм и на социјални и излагаш од секаде затоа. Да, затоа и ќе стане са бајлето човекот не расне. Уште не ги отворил очите, нема желба ни да трне на работа, ние фул со објави со ова спремни сме. И пишува. Ама ние ноќе седиме, не знам за тебе, јас навечер обично ги средувам. А ги им враќаш на луѓе и мислам на сите или не на сите, зависи ако е стварно сериозна, више со годините станувам како она ги филтрирам, точно знам кои пораки се. Или ако е окей пораката, има пораки на пример и Калтрина со тебе ми почнува денот, баш ми е мило што Да, има и такви, има и тие се мотивацијата ствари за. Да. Иако не знам кој мене многу малце последно време има такви повеќе, има други. Секакви. Ја на пример кога ќе ме снема и цело ми треба добро утро од тебе, ајде ни фали бомбаки с добро утро. Ја заради нив се враќам на Инстаграм. Кажи ми, ќе те прашам се некои глупи прашања. Да беше невидлив еден ден, што би направил? Онака цел ден да си невидлив. Што не знам, мислам дека лошо би се осетила да сум невидлива. Не, да не те гледат, а да можеш рецимо да слушнеш муабети некој што збори со тебе. Да можеш да му закачиш. Не знам, видела на места кај што е најзабрането да си иде, веројатно. Тоа ти е добра идеја. Да. Не ти е лошо. Кај што е најзабрането, таму сигурно би отишла. Би ги прислушкувала некои луѓе што знаат дека лошо зборат? Не, затоа што знам дека ќе се разочарам од старт, можеби. Да, не би сакала тоа да го правам. Можеш и ти од најблиските да се разочараш. Пошто ја мислам дека некои што од Инстаграм ги знам, поише ме поштуваат него најблиските. Да, и тоа е некој. Како вика тоа, поголеми поддржувачи се публиката и фановите од колку најблиските пријатели. Тачно, и јас сум се разочарал тоа и бршка сум го осетил на моја кожа така да. Ама нема врска да се живи и здрави сите. А кажи ми, ако можеш да бидеш животно, кое животно би било и зашто? Животно, ако би можела да бидам, па би била сигурно лав. Лав? Да, лавица. Поштам, да, лавица. Да, лавица би била. Може би дека сум месечина лав, па тоа малце повеќе ми доминира. Не, во хороскоп сум овен. Ама јас сум дете од двајцата мои родители се лав и има у мене нешто такво, да. И не знам. А подзнак што си? Риба. Многу сум мирна. Да, малце баланс ми прави рибата, да. Кажи ми, што се вака за крај, пошто толку трае, мислам, малце емисија, за да може да има концентрација луѓе да слушнат, да не биде као подкаст 10 сати. Тука ќе окапеме, ќе треба. Иако пријатно е да не е баш и топло, супер е. Само пивово ни е топло, значи ај живо души. Е топло пивото, супер е. Без везе ми го дава пиво, а пиво топло не се пие, да ти кажам.
и сум скроз разочаран, ама ќе пиеме после некој ладно. Кои се плановите за иднина? Што мислиш да направиш? Дали би направила песна некогаш? Не знам дали знаеш дека јас имам снимано како 7-18 годишна кога бев. Да, имам пробано. 2 песни имам снимено. Ама ги немаш објавено? И спот дури имам. Не. Само што тогаш не постоеше YouTube и среќа ги нема нигде. Среќа не си ги закачал. Да. Имав такви амбиции. Искрено, татко ми беше мој најголем супортер, да кажам, или секогаш ме поддржуваше, секогаш ме инспирираше. Сама ме инспирираше, викаше пишувај сама, јас сама ги пишував песните. Да. Брат ми тоа време имаше студио и ми снимаше, он ми ги снимаше, ја ги пишував. И почнав, меѓутоа на 19 годишна возраст татко ми почина и јас од тогаш веќе не продолжив да пеам. Ама си имала желба? Имав желба, да, но пробав и сватив дека во Македонија да станеш пејач, по прва астронаут ќе станеш, отколку пејач успешен и мислам не се откажав на време. Да. И сега? Не би снимал некад понак? Па мислам дека не знам. А дома, например, си знаеш да многу мал пазар не вреди да почнеш. Да, иначе да сме друга држава, зашто да не? Никош не викам ја не. Меѓутоа премногу мал пазар. Да си, например, у Србија, пошто цел Балкан ќе те развива, тоа има друга прича. Да, али овде не вреди сега, не. А дома, например... И така доста професија уште тоа не фали. А дома, например, знаеш да си потпев нешто? Да. И шо песни слушаш? Па слушам странски песни, слушам и класика, некогаш сакам да слушам. Нашија? Од нашија, например, кој ти е нај-окей, мислам, музик? Тамара, Денка, Двабона, Каролина, нормално Тоше песните се... Тоа се алдете. Тоа се... Си имаш запознаено со Тоше или не? Многу бев мала, да, кога почна. Мислам, млада бев многу, не знам. Да. Али Тоше мислам дека е број еден, никој не може да го замени. Да, он е легенда и ќе остане уште многу години. Фала ти што дојде вака да искулираме малце у Парков. Мислам дека ти се свиѓа Паркчо и атмосферата. Да, симпатична, убава атмосфера. И не знам ако сакаш да им кажеш нешто на гледачите за крај, можеш слободно. Бидете опуштени, бидете среќни и правете го тоа што ве исполнува. Само така ќе бидете најсреќни. Најде на здравје. Живели. А ние се гледаме.